Родителите на деца со пречки во развојот реагираат дека не можат да набават бесплатни лекови за своите деца бидејќи потврдата со која се ослободуваат од партиципација повеќе не можат да ја обноват во Фондот за здравство. Од 1 август таква потврда требало да издава Министерството за труд и социјала, но ниту регионалните центри ниту аптеките не биле навреме известени, па родителите морале сами да ги купуваат лековите. Анче Туфекчиева вели дека родителите биле затекнати од промените. Требаше да ни известат за тоа, што кога побаравме да ни се издадат потврди за бесплатно лекување, кои што важат една година, тие ни рекоа дека треба да се обратиме во Министерството за труд и социјала. Меѓутоа, моментално во Министерството за труд и социјала во Струмица не се известени за таа постапка и таму наидовме исто на проблем во контакт со други родители од Радовиш, од Скопје. Веќе во другите министерства за труд и социјала ја издаваат потврдата, меѓутоа на потврдата не пишува дека се ослободени од плаќање на партиципација како што беше до претходните потврди што ги издаваат, туку пишува дека сме корисници на посебен додаток од 4366 денари. Туфекчиева реагира дека ово е нов во низата проблеми со кои се соочуваат родителите и уште еден товар бидејќи од почетокот на август. Имале проблеми и со набавка на ортопедските помагала за кои е потребна ваква потврда. Родителите велат дека со потврдите настанал хаос, а сметката ја плаќаат тие. Сега што се случува со тоа? Значи тука наидуваме на големи проблеми и сакаме да ни одговори некој од надлежните што понатаму. Исто имам сознание дека со новата потврда што ја има издадено во Министерството за труд и социјала на кое што пишува дека сме корисници на посебен додаток, во аптеките не може да се подигнат лекарствата. Значи, тие лекарства што ги взимаме на позитивната листа и кои што ги имаше само до 10 во месецот, а потоа пак на приватно ги земавме, сега воопшто не можеме да ги земеме. Во известувањето од Фондот за здравствено осигурување се наведува дека согласно Законот за обшта управна постапка кој почнува да важи од 31 јули, нема законска основа потврдите за ослободување од партиципација да ги издаваат тие. Од Фондот навеле дека таква потврда во иднина може да издаде надлежниот орган која води службената евиденција на корисниците на постојана парична помош, деца со посебни потреби, крводарители и дарители на ткиво или орган.